Изминативе години зелените простори во Скопје се жртва на масовното градење на згради и проширување на улици. Исчезнуваа и се бетонираат цели паркови, а на некои места се уште стојат барикадите, каде некогаш имаше дрвје и зеленило. На булеварите што се прошируваа и продолжуваа, се сечаа старите дрвја и се раскопуваше тревата за да се засадат нови. Најголемото касапење на дрвниот фонд беше направено со проектот Скопје 2014. Состојбата со зеленилото е се уште лоша. Никој не ги одржува парковите кои се наоѓаат покрај градежните парцели, кои се забарикадирани, раскопани и оставени да венеат. Не се насадени и раззелените ниту старите жардинери, кои треба да ги разладуваат и оплеменуваат бетонските блокови од згради. Оваа мапа покажува дека ако продолжи негрижата кон зелените површини, до 2020 година градот ќе стане речиси црна дамка. Урбанистичките планери велат дека јавните зелени површини, паркови и рекреативни области го подобруваат квалитетот на животот во градот. Зелените површини им помагаат на жителите привремено да се повлечат од градскиот метеж и да го намалат стресот од секојдневните обврски. Домовите кои во близина имаат парк или зеленило достигнуваат повисока цена на пазарот. Затоа овие удобности треба да се земат предвид при урбанистичкото планирање и изработката на градските стратегии. Бенефитите се по квалитетен простор за живење, по квалитетна средина за здравјето на луѓето кои што живеат во тој градски простор, влијанието на зеленилото, врзменување и на климата, микроклимата на одредени простори во градот и на градот севкупно. Најбитната сфера е да биде во урбанистичкото планирање да се работи на одржливиот развој на планирањето на градовите. Односно, ние не сме последната генерација која што ќе го планира градот. Во Скопје живеат околу 900.000 жители на површина од 1800 квадратни километри, а градско зеленило има само 4,5 километри квадратни или минорни 0,25% од територијата на градот. Тоа значи дека за секој скопјанец има помалку од 10 метри квадратни зеленило, што е далеко од европскиот просек од 25 метри квадратни зеленило по жител, колку што е потребно за здраво и хумано живење. Со зелените простори во градот управуваат Обштините и градот Скопје, кои изработи зелен катастар. Во овој регистар попишани се повеќе од 80.000 дрвја и грмушки само на одредени делови од градот и треба да служи да се спречи понатамошна пренамена на зеленилото во градежни парцели.